Почитувани, бројот на учениците во образованието се намалува. Власта го крие овој факт, ова ја прави ситуацијата алармантна. Многу училишта и училници низ македонските села и градови останаа празни со почетокот на новата учебна година. Од 2007 до 2013 година, во време на владењето на Никола Груевски и неговата политика, бројот на учениците во основно образование е намален за 27.000. Ова се официјални бројки од Државниот завод за статистика. Еве е причината зошто во Штип се преполовени паралелките, во Крит е намален бројот на првачињата за 25%, во Струга за 50%, а тоа е причина за намалување на учениците во Велес, Кичево, Другово и на други населени места во Република Македонија. Информациите од терен говорат дека наместо да се преземат сериозни мерки, власта ги прикрива проблемите со прераспределува на помал број на ученици во исти број на паралелки. Јасно е зошто во голем број од градовите села го нема веселиот жагор на учениците и возбудата на почетокот на учебната година. Останаа само предметите и повозрастните жители кои сведочат за некои подобри времења во нивните места. Фрапантни се бројките и во средното образование за истиот период, намален за 5.000 ученици. Погрешните политики на власта, кои доведоа до сиромаштија и безперспективност, го земаат најсуровиот данок. Младите се поредко се решаваат за основање на семејство, а се повеќе напуштаат државата. Дури цели семејства го напуштаат своето родно место. Социјалдемократскиот сојуз повикува сериозно да се свати состојбата. Веднаш да се направи стручна анализа за причините и власта да се фокусира на приоритетите на граѓаните. Во спротивно, македонскиот аеродром ќе биде главно свратилиште, но не на туристите, туку на младите кои набавиле билет за воеден правец.